Според мене, мултикултурализмот е реалност во Републиката и е една од не само нашите препознатливи одбележја, туку е голема придобивка и можност. И она што можам да кажам е, а што ме радува е дека фактички, како етнички заедници во Републиката, сепак изнајдовме начин како да живееме заедно, да создаваме заедно и она што не разликува културолошки, да кажам, да го трансформираме во некаква предност, имајќи при тоа предвид дека постојат предизвици кои се карактеристични за општества како што е нашето мултиетничко општество, но дека овие предизвици не треба да ги чувствуваме како закана, туку дека треба да вложиме колку е можно повеќе напор да ги користиме оние инструменти кои само може да го зацврстат овој наш мултикултурен амбиент. Ние не можеме да и не смееме да бидеме нешто друго отколку добри соседи и пријатели во оваа смисла. И не само, да речам, одредени разлики кои се поврзани со етничкото потекло, туку и да се потрудиме сите ние да направиме општество со поголема толеранција. Значи, едни кон други во смисла на родовата еднаквост и во смисла на еден продуктивен однос кон подобрување на состојбите поврзани со сите ранливи групи во Републиката.